Почитуван премиер, почитувани колеги. Во текот на оваа влада се променија двајца министри за здравство и двајца заменик министри за здравство. Ова е третиот предолг заменик министри за здравство. Ништо значајно не се промени во здравството. Ветувавте здравство за сите, и за пациентите, и за докторите подобро. Напротив, од ден на ден здравството е се полошо. Ниту едно ваше ветување во текот на кампањата не е исполнето. Ниту едно. Така да, дали името ќе се вика А или Б, оваа влада нема идеја како со здравството. Имаме само празни ветувања, кои што дури се чудам како не ретерирате од нив, кои што упорно ги повтарате, поништени тендери и незадоволни пациенти. Ветувате проекти кои што не знаете како ќе се реализираат. И сега, почитуван премиер, ќе ви кажам, на вашето ветување што го повтарате упорно, плата за секој специјалист од 100.000 денари. Ова е ветувањето што го давате од почетокот до крајот. Ова е последен предлог на буџет во вашиот мандат. После добиената плата, со последното покачување кое што го најавивте, платата на специјалистот нема да биде ни 50% од тоа што го ветувавте. Ова е реалноста. Прашајте еден колега дали зима 50.000 денари основна плата. Прашајте, еве тука имате доктори, колешки, прашајте дали платата на специјалист е 50.000 денари. Наместо да зборуваме за имиња кој ќе биде заменик, требаше да зборуваме за Закон за здравствена заштита, кој што го ветувавте 3 години. Од првиот ден кога дојдовте на власт, ветувавте Закон за здравствена заштита. И тоа ви беше објаснувањето за тоа што го одбивте нашиот предложен Закон за докторска дејност во 2017 година. И од тогаш поминаа 2 години само со празни ветувања. И затоа не е битно како ќе се вика министерот и заменик министерот. Очигледна е безидејноста на оваа влада во здравството. И затоа најдобро е да престанете со фалбите, затоа што секој пациент и секој здравствен работник знае најдобро како му е на него.